Викендов во Дојранг по трет пат ке се одржи музичкиот летен фестивал Мандра. Фестивалот има за цел да ги обедини сите генерации преку музиката, а вечерва ќе почне со настап на музичките звезди Двабона, Сладкар и Девито. Градоначалникот Анго Ангов очекува голема посетеност и успешен летен фестивал. Да, вечерва на 14-ти ќе се одржи првата фестивалска вечер од Мандра фестивалот. Овој фестивал, знаете, дека трета година поред се одржува и на некој начин, како и предходниот Д фестивал, станува традиција. Различен тип на музика, ова е балкански фестивал на некој начин, доаѓаат измешани македонски со балкански звезди. Оваа вечер настапуваат Двабона, Сладкаристика и Девито, српската звезда која што за прв пат ни доаѓа во Дојран. Има огромен интерес, се надеваме дека ќе биде доста забавно и интересно за посетителите, а со тоа и главната цел која што сакаме да ја постигнеме, заедно со организаторите, е да привлечеме што е можно поголем број на туристи пред сезоната, односно веќе е започната сезоната, меѓутоа носиме што е можно повеќе атрактивни изведувачи кои што ќе донесат и повеќе туристи во нашата општина. За утре е најавена балканската музичка звезда Светлана Ражнатовиќ Цеца, а освен неа ќе настапат и диџеј Здравко и Жаре Бербер.